Еден од најпознатите српски композитори и менаџери, Саша Драгич, неодамна го посети Скопје. Популарниот менаџер во ексклузивното интервју за Алфа проговори за неговиот музички талент, почетоците во менаџерските води, како и за неговата соработка со Јоце Панов. Господине Драгич, талентот за музиката го имате наследено од вашиот дедо. Ајде малку да ве вратиме на тие детски години кога е всадена и таа љубов кон музиката. Сад се ме вратили у детинство и многу ми е драго због тога. То сечање на детинство е јако лепо и носим стварно предивни успомени с тог времена. А иначе, мој деда е био нека врста локалног Лоле, свиро е по неким селским вашарима, свиро е гитару и овај био нека врста претеча Джими Хендрикса. Тако да на njega сам наследио тај талент да свирам гитару и да забављам луѓе. А други мој деда, кој живе у Нишу, он има еден транзистор Домино и свако јутро кад смо устели, ja se jako dobro sećam tog tranzistora. Ja sedim ovako za stolom, klinac, pijem kafu sa babom i dedom, a na tranzistoru Domino svira se neko kolo za Dobro jutro. Voditelj kaže: Dobro jutro, radni narode, idemo sad jedno kolo. Moja baba i deda se hvataju kolo, igraju kolo za Dobro jutro. Ja pijem kafu i gledam kako se sunce rađa i to su neke predivne uspomeni iz mog detinjstva. Hvala vam za to. Присвртна година во вашиот живот, кога е во прашање кариерата, беше 1980 година, кога познатиот шансонијер Ѓорѓе Марјановиќ стави три композиции на својот албум, две од нив веќе постоја, а третата му рековте дека постоја, всушност ја немавте. Ајде малку за таа приказна. Ѓорѓе Марјановиќ е сигурно најзначајниј за моју кариеру. Ја у сваком интервју волим да поменем то име. Ѓорѓе Марјановиќ е еден предиван човек. Ѓорѓе Марјановиќ е увек био личење неког веселја, неке радости животне. И моја велика среќа е била та што е он мене препознао на неком студентском, на некој бруцешијади. Јас сам со својом екипом дошо тамо и еден велики песник београдски рекао: «Ајде сале оне твоје песме, свирај». Иначе тај песник се зове Милјенко Жуборски и написува неке чувене стихове кои су и коришћени у неким песмама. И сад ја свирам гитару и пролази Ѓорѓе Марјановиќ и каже: «Сини, чи су ово песме?» Ја кажам: «Па моје, изволите, седите да чујете». «Ел могу ја да седам?» «Изволите, седите». Отсвирам ја њему једну, две, три песме. Кажам: «Ел би ти дао мене те песме да ја то снимим?» Ја кажам: «Врло радо». Пошто сам у то време многу скитао, дођем ја кући и кажем мајци: «Ружо, позваће Ѓорѓе Марјановиќ телефоном. Ако буде звао, а зваће, немој да го отераш тамо де не треба, немој да мислиш да те неко зеза. То је прави Ѓорѓе Марјановиќ и он ће мене да зове за песме». Каже мене Ружа моја: «Ех, нема он друга посла, тебе ће да зове Ѓорѓе Марјановиќ, да зове Сашу Драгића. Баш има преча посла човек». «Добро», реко, «нема проблема». После неколку дана дођем ја кући, није ме било 2-3 дана. Тек Ружа моја: «Де си ти?» Ја кажем: «Шта је било?» «Свао Ѓорѓе Марјановиќ». И шта је рекао? «Да му се хитно јавиш». «Добро, јавит ћу му се». И тако почиње сарадња моја са Ѓорѓем Марјановиќем. Тако да је Ѓорѓе Марјановиќ заиста изузетно значена личност за моју музичку каријеру и опште за мој живот. Jer mi smo i dan danas veliki prijatelji. On i dan danas mene uvek pita: «Šta radiš, šta ima novo, kako ti?» I kažem, jedan predivan čovjek kome zaista mnogo, mnogo dugujem. Po odredano vrijeme se zasitivte nekako od komponiranjeto i rešivte da se zanimavate so menadžerstvo i to vo period koga vo Jugoslavija biše mnogo silna konkurencijata od menadžeri. Zašto i kakav biše predizvikot? Ja uvek volim da kažem da je za moj menadžerski posao zaslužan moj drug iz detinjstva koji se zove Miloš Obrenović. E sad, Miloš Obrenović, ali to je zaista moj komšija iz grade. Živjeli smo
ulaz do ulaza i on je bio bubnjar grupe u Škripcu. I moja menadžerska karijera kreće sa grupom u Škripcu sa pesmom Siđi do reke. Miloš me pitao šta radim, ja sam rekao pa evo baš pravim pesme za Đorđa Marijanovića. On kaže evo ja sviram u grupi u Škripcu, ajmo da se nađemo da popričamo. I u toj nekoj priči ja sam dao neke ideje, a on meni kaže a što ti ne bi postao naš menadžer? A ja kažem, ni pet, ni šest. Da, hoću, što da ne. Ja kod tom poslu nisam imao apsolutno nikakve veze. Ja svaki izazov prihvatam. Meni ako se u nešto trenutku učini zanimljivim, ja ću to da uradim po bilo koju cenu. Apsolutno po bilo koju cenu i smatram da slediti svoju sudbinu i prihvatiti svoju sudbinu, da je to u stvari najveća stvar u životu. Имате соработувано со многу врвни музички имиња, печат на вашата кариера, некако оставија соработките со Бајага инструктори, со Желјко Самарджич, но и со нашата Тијана Дапчевич, на која што ја отворивте многу порти на фестивалите во Србија. 85. Посто менеджер Бајага инструктора и заиста смо направили велики, велики успех и јас сам поносан на тај део кариере Бајагине и на свете koncerte, ploče koje smo radili, TV emisije, intervjue, jer je Bajaga bio u tom trenutku jedan pevač koji širi jedno dobro raspoloženje. Kad vidiš Bajagu, odmah se nekako smekneš, odmah ti je nekako bilo lepše. I ja sam voleo da moj bend širi tako dobru energiju. 96. postaje menadžer Željka Samarđića i opet 10 godina sam radio sa njim. 10 godina s Bajagom, 10 godina sa Željkom Samarđićem. Što se menadžera tiče, ja sam učio zaista od najvećih. Ja sam jako voleo i dan danas jako volim Đarovskog. I ja sam doživao jednu veliku satisfakciju kada je Đarovski radio želeo da radi svoj multimedijalni show u Beogradu, onda sam ja taj show radio. Poverio ga je meni. I kad ti jedan menadžer da u ruke svoj projekat, onda je to velika čast. Da li je istina deka teško se doađa do vas i deka samo odreden krug na muzičari se privilegirani da bidat vaši sorabotnici? Ja smatram da sam čovek koji ima izuzetno visoke kriterijume i kao škorpija ja jednostavno imam visoke kriterijume za ljude. Izuzetno cenim prijateljstvo, izuzetno cenim ljudske kvalitete i jednostavno smatram da ne treba da idem ispod nekih svojih životnih standarda. Ne želim sa svakim da radim. Многумина посакуваат да соработуваат со вас, таа желба му се уствари на нашиот млад и талентиран пејач Јоце Панов. Нешто повеќе околу соработката со него. Та песма првобитно уопште не е била наменена Јоце Панову, јер ја уопште нега не сам ни познавал. Ту песму е требало да пева Здравко Чолич. Јас сам ту песму направио за него. Меѓутим, та песма не е ни дошла до Здравка Чолич, он ја не е ни чуо. Ja sam pre nekoliko meseci upoznao Joceta i to je jedna zaista neverovatna priča. I kad sam ga upoznao, onda sam mu stvarno rekao, slušaj, očigledno da je sudbina htela da ti pevaš ovu pesmu. Želeo bih da mu ta pesma otvori sva moguća vrata neke bogatije karijere, da ga ljudi upoznaju na pravi način, iako je on normalno ovde poznat, ali da mu ta pesma stvarno znači u životu. I isto tako bi strašno voleo da ta pesma svim ljudima koji je slušaju, da im ta pesma znači. Jer onda sam ja pogodio pravi cilj. Onda, jer kroz sve te pevače kojima sam davao moje kompozicije, ja sam se u stvari obraćao ljudima. Meni zaista nije važno da li sam popularan ili ne, da li mi ljudi poznaju ili ne. Meni je najvažnije da ljudi vole moje pesme. Песната со која Јоце Панов ќе настапи на годинешниот Скопски фестивал се нарекува «Ни лија од љубовта», чиј автор е токму Саша Драгич. Годинава фестивалот ќе се одржи на 12. ноември. И памти твоите мириси, гласите, ни една нова не му е довол.